Дали евентуална нова блокада од Европската Унија за старт на преговорите на Советот во март? Наместо логично да се толкува како неуспех на владата, СДСМ ќе ја сврти во своја полза водејќи ја предизборната кампања советување за нова шанса на самитот во мај во Загреб. Ваква дилема фрла последната изјава на лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој вели не сакал да се врзува со рокови, оти еднаш веќе се изгорел во прогнозите. Јас би бил внимателен на ова прашање, не би сакал да предизвикам никакво разочарување. На нас не е најавено со Европскиот совет од 17 и 18 октомври дека ќе се одлучува во мај месец на Загребскиот самит 7 и 8 мај и не би давал дополнителни нереални очекувања за март. Слушаме информации, се зборови за март, се зборови за јуни, јули, па и октомври до година. Ние еднаш се изгоревме од оваа работа сите. Разочарувањето беше големо, имаше дури одреден гнев. Една од причините зашто одиме на избори е токму таа одлука. Вице-премиерот Бујар Османи вчера се обиде да го притисне Европскиот совет да донесе одлука за старт на преговорите со Македонија пред изборите во април. Оти во спротивно, како што рече, Брисел ќе извршил директно мешање во изборите. Зелено светло од Унијата според Османи би било признание за досега сработеното од страна на владата. Македонија за датум извиси во октомври, кога владата беше најсигурна оти Унијата ќе ги отвори преговорите со земјава. Тогаш францускиот председател Емануел Макрон остана на својот цврст непопуслив став и како најгласен противник на проширувањето ги блокираше Македонија и Албанија на патот кон Европската Унија, со изговорот и прво требало да се реформира процесот на проширување. Заев неколку пати се излизга во прогнозите за датум. Тој во јуни 2018-та сподели и фотографија од владиниот авион со надпис "Примив одлична вест, Република Македонија доби датум за старт на преговорите за членство во Унијата". Тогаш убедуваше, оти преговорите ќе почнале во јуни 2019-та.